Our theme for this year's 16 Days of Activism is to leave no one behind. Цврсто застануваме зад заложбите за нулта толеранција спрема секоја форма на насилство врз жените и девојките. Верувам дека сите заедно, со заеднички напор, можеме многу да направиме. Затоа сакам да упатам јасна порака: нема да толерираме, нема да игнорираме и нема да отстапиме од целта да ставиме крај на насилството врз жените и девојчињата во Република Македонија. Сега ве молам, на символичен начин, сите заедно да го осветлиме Собранието на Република Македонија во портокалово. Вклучи се со срце за секоја една. Почна кампањата „16 дена активизам против родовото насилство“. Беџот и оваа сијалица се во знак на поддршка на оваа глобална кампања. Во Телма носиме беџови за да кажеме дека насилството врз жени и девојчиња мора да запре. Ова вклучување на портокаловата лампа значи дека и ние се вклучуваме. Пред да почнеме со дебатата, ќе го вклучиме во знак на кампањата „Стоп за насилство врз жените“. Стануваме свесни само тогаш кога жртвата ќе се охрабри да проговори или тогаш кога нема да успее добро да покрие некоја модринка. Ние знаеме дека секоја трета жена во Европска Унија е жртва на физичко или сексуално насилство. Violence against women can happen everywhere. No country is free from it. It happens here too. It may even be happening next to you. Each one of us, not just our leaders, need to take a stand and to call out the abusers in our society. Затоа што борбата е заедничка и затоа што само така можеме да победиме. Вклучи се! Со срце за секоја една.